las chicas sí se voceleran la porra de no correrán. Ne veš opra. Ajde, ajde, dosta je za dine, zidi sunce, to zajde ti šte raote. A, tako je, tako je, dosta je, dosta si zna rabota pred nene. E, pa tako je. Te gledam sam, kaj ti je doma kinkata da ti pomoj? A, ne, ja zedu vdenes. Ko ti ve? Ostana doma, ima troja rabota okolo stoka, tadeško. A mi tvoja taka je? I moja ta je doma. Doma, doma. Mislim, ima rabota nekoja... Eve, baš ke vidam sega šo ima sraboteno. Ajde. Ajde, ajde da hodim, ajde, ajde. Ajde. Ne znam, prijatelje, ne znam što da pravim. Evo, ja se vikam, dojdi mori ženo, jela na njiva da mi pomožiš, fati se za nekoj ravot. Ti mnogo grešiš, prijatelje. Abe, ne treba da ja moliš, treba da i narediš. Kako me? Tako, ubavo, ti svikaš, dođe mori s obene na njiva, hoj pre mene s obene i toliko. Dobre, prijatelje, nema što da pravim. Što što da pravim? Što da pravim, evo, kaži. Pa zato si Vakov. Kako? Vakov cijeli od iskinat, izdrpan. A, nije ta kriva, ti si kriv. O tebe ja skriv. Pa vidiš da šoličiš. Ne šoličem, be. Dobro, dam Lugetu se smijat. Smijat Lugetu, se smijat. Celo selo ti se smijete, žali. Ne žali, a? Žali. Pa be, znam jas, prijatelje, ama jas, znaš ti oti, trpam, ama jedan den koja će mi se skini, to tumrokot, pa ko će fatam se toj tumrokot udri, a? Treba da se stegniš robotata, be. Abe, bidi malku maš, be, prijatelj. Maš, be, prijatelj. Taka mi, prijatelj. Taka mi, kako? Ljubo mi kažu, će bida maš, će ja stegnam robotata. Stegni. Tak, aj. Što ajde? Ajde, dojdi me se. Ajde. Aj. Ej. Ej. Ti sediš, a? Ti sediš, ne? Šta treba da pravim, be? Vidi, kako moriš da praviš? Mi da staneš, pladne je veće, da se patiš za nekoja rabota. Šta te tebe, be? Ti da ne si stanal na leva noga od sobajne? Are, ja sam stanal na leva noga, ama na desna će si legnam. I na leva da si legniš. E mi kako ne, pa taka treba. Oti ja sam stanal da vzori. Dodam na njiva, a ti doma si spiješ, tako? Abe, ajde, kažu, već što imaš da kažeš, tuka netko mi se vrti kako nekoja mačka oko uvrela kaša. Hajde, što me gledaš? Kažu, vaj! Slušaj, nemoj da vikaš, oti ko će te fatam so dikelov, djavolot, bel kego vidiš, a ne crn? Moje za sramota su me, za sramota, celo selo mi se smeje. Abe, gazot mi se gleda, od gaki, abe, se skina ti gaki nosom. E, vidi. Vidi, Vanelive, so dupki morina, ja. Da zemiš da ih zakrpiš, da mi iskajš jedni gaki, jedna vanela da mi spletiš. Vidi, ja, sad je partali sam, a? Što ti je tebe? Da ne sam ja skriva za to? A mi ko je kriv? Pa ti si kriv. Ja skriv. Da ne si mi kupil predajno tuka doma. Da si klam razboj. Da si tkam kako si te ženi vo selovo. Ha? Što me gledaš? Mi kupi predeno? Ne mi kupi predeno. Pa kako se ga ja za ti, da tiskam novi gaki tebe? Arno, sami od si kriv za se, ti si sami od kriv. Arno, Savajle, rano će pojedam čaršija po gradu, će ti kupam predeno. Pa će te vidam da li će mi iskajš gaki i košula. I da odiš, taka treba. E, del mi do toa bila rabotata, taka kena. Do toa je rabotata. Aj se ja klaj nešto da kasnamo ti. Gladen sam, umoren i gladen da odmoram. Aj. Šumari? Domakine, ognot. Šumari? Drvata mokri. Drvata? Ne može da zapalam ogan, domakine. Ne. Ogulele su, kogu imam, ja srebota. Ne. Eve, ja sam će si stavam. Ne treba ti ništo da stavaš. Ajde. Ajde, sami od da si staviš. Pa i jas ke si podkasnam. Eve.
Абе, кај си бе, пријатели, те немаше денеска надива, кај беше? Бе по градот, те послушав тебе. Да, да, бев да купам предено, да. Абе, што сум се сторил вака. А шо ке ти е преденото? Ами речео ти ке ми ткаја кошула. А, виде, па ти реков јас, дека кабајтот не е вонеа току во тебе. Абе, мечка од паја ке симнеш, ке научиш да игра на дар, не пак една жена. А се стегна, видеш? Ева, ка се стегна, сум се сторил еден мач четвор. А, брат, ај се да си појдеме дома. Ај. Така, ми како? Така? Епа, така. Домашинке! Еве, си дојде. Дојдов, еве, види што ти купив, а? Виде, предено ти купив, да. Значи си купив. Купив, купив, гледаш? Гледам. Ти гледаш? Го гледам, уве, нели? Уво? Шо е ово? Еве. Ми се прдеш. Боја не се вапцува. Еј! Во ти море? Шо? Шо е ова? Не те бе, предено сака, предено. Предено? Шо е ова без оволку? Па ич разбој не клавам. Би, оби ќе одам утре, ќе ти купам уште, ако? Па ти ќе ти купам уште. И, да те вида веднаш разбоја да го постаиш и да ткаеш. Ама пак ќе ти речам, сака, предено, предено да ми донесеш. Ко ќе ти донесам, ќе ти купам, ти реков и слушај сега. Ќе ми искаеш нешто убо о мене, и себе си, ќе си искаеш и себе си, оти не би ова вака дојмен ни селоно, сите ни се смеат, а не сме толку сиромашни. Донеси, па јас одма ќе ткаам. Утре, бе, ако утре, утре ќе одам во чаша и ќе ти купам уште. Да ми купиш. Ај сега нешто клај ми зајаде. Нема. Шо море нема? Нема ручек. Како море нема? Па многу работам, не стасав. Мене е готово, еве сега ќе станам, ќе го направам. Еве, јас ќе си, нешто ќе одам таму. Додам јас у стоката да видам. Толку ќе јадеш, аха. Жено, ти купив уште толку. Ај, а, гледам, има, има. Е, кефтаса? Кефтаса, кефтаса, како не? Сега види, утре ти да земеш и да го курдисаш разбојот. И да почнеш да ткаеш. Да облечи ме нешто ново. Прво мене, после и тебе. Од утре, велиш, а? Од утре, оти види, ова што го носам на мене, види, се распаднува, види. А, не. Утре, утре, никако, не, не. Ти мислиш ова така е, плюк ми залепи, а? Треба да се снове, па да се мота, па да се ткае. Не, утре, никако. Не, не дека јас нема да го направам, ама утре, никако. И, добро да е, добро, ти почни ова, па мислам, ама да види така убо нешто. Ке биде, ке биде, ке имаш за носење. Шо рече? А, велам со здравје да си го носиш тоа што ќе ти го... Искама, тоа. Така, така. Ај сега, ја бата. Не, тој запа, бе, вака. Така ќе напиша, бе, не бива так. Зетеле, бе, шо се задума толку, шо току молчиш? Абе, си мислам нешто сакав да ти кажам, ама забораиш, шо беше. Ај, која ќе ти текне, ќе ми кажеш. Тук кажи ми ти мене со нивата, докај си? А, нивата ми заостана малку е минели, бев во град да купам предено, ќе ми ткајала кошула. А, така, така, така. И пај са, додиме да побрземе, да завршиме работа. А, додека има ден, ај. Жено! Жено, море! А, море, шо праиш, море, шо седиш? Кај ти е преденото, кај ти е разбојот, кај ти е ткаеното, а? Ај, мажу, ај. Шо ај, море? Трај, мажу, трај да се видиш рај. Како? Ми зошто си ми ја стегнал толку душичката? А ми не дошло нож до околска. Многу било, малку останало. Празник е денеска. Празник. Како да работам? Празник е. Света Тројца е денеска. Празник. Е, сега. Утре, дај Боже здравје, делник ден е, ќе се фатам. Преденото. Други ден ќе си ткам. Трекиот ден, оп,
Ти ќе ми носиш нова кошулка? Може, пусто да останеш, кај си бе? Кај те? Нема, нема. Може, пустињата пусто. Кај го оставиш сега? Нема. Каси, а? Мене ќе ми се криеш, а? Не сакаш да те ткам? Море, ми бара, оној ми бара. Секој ден се караме, ајде, ајде, ќе ткаеш. Леле. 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 Што сте му направиле? Леле, глупци го изеле цело преден. Пусти да останете, пусти! Тука ли најдовте да влезите да јадите? Леле! Не, не, готова сум. Готова. Леле, сега што ќе му кажам? Готова сум јас. Леле, како ќе спасувам жива глава сега? Леле, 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 леле. Знам. Домакинке, домакинке. Домакине, домакине. Шо стори море, домакинке, со преденото и со родили, требаше да ткае. Домакине, да ти кажам, ти не знаеш колку тежок празник било денеска. Денеска, на овој ден, ако имаш во куќата предено, не ткаено, и ако ти прелетала чавка, над покривот од куќата. Самото предено внатре ќе се направило колчишта. Партал ќе се направило, исто како глупците го јаделе. Шо праеш муа, бе? И нашето ткајно, шо обидна со нашето предено? Леле, немој така, домакине, не го растуре јадетот. Слушај сега ваму. Ти треба да одиш горе, да се качиш на керамиди, ќе си земеш еден стап во раците и секоја чавка што ќе помине, ќе бркаш. Оти не дай Боже, една чавка ако прелета. Само една чавка. Отиде пред едното. Ни за тебе гати, ни за мене кошула. И шо се, јас да се качам на керамиди? Ами како? Ќе ги бркаш? И добро да е, добро, ќе се качам на керамиди. Ај тоа чудо, нека биде. Да го направиш тоа чудо, да. Оти ни за тебе гати, ни за мене кошула. Добро, ајде, готово, одам. Ке се парчоса, ајде, оди. Е, а утре, ако тоа чудо го направиш, утре ќе сновам. Значи, задутре ќе ткам, а трекиот ден, нови гати ќе ми си носиш. Ке имаш за носење. Виш, ой! Пријателја, бе, што преш горе качен на керамиди, бе, што преш, бе? А бе, муј ли бркаш, бе, муј ли бркаш? А? А, ти го зеде умот Господ и тебе. Здраво, жива. Шо правиш, Арна? Арна, Арна, Арна. А ти се шеташ, а? А, се шетам, така. А ти?
Šo ke preš, ko nemaš druga rabota? A ti... Ostaj, ne prašuvaj, ostaj, ne prašuvaj, cijel den glane sam kada rabota. Rabota, rabota. Mnogo rabota imaš, a mnogo. Imam, imam rabota, I mnogo si bila vredna. Celo selo zboruva mnogo raboti. Mnogo je vredna, taka zboruvat. Taka je, taka je. Takva sam, od majka sam takva. Takva si, što da priš, Gospod takva te naprel, takva. Gospod me naprel, majka mi takva me rodila. Vredna, vredna, stoj. Taka, ma si te zboruvat. Celo selo zboruvalile, koliko je vredna, koliko je rabotna. I jas, što sam zastanala ovde, ti go gubam vreme to. Aj, oj, si da si rabotiš. Tuku čekaj da te prašam, jas. Ono je tvoje, šo prej onda? Aj, šopri. Adet bilo, adet bilo. Adet bilo, ne sunčila za to. Adet bilo. Aj, ti go gubam vreme, ajde si odam. Mnogo si vredna, si te zboruvat. Mnogo, mnogo, aj. Uj si ti, uj si. Uj si. Ostamo je mnogo, ja? Ej! Šta? Slezi! No šta moj? Slezi, slezi dobro. Šapki te. A be, slezi ko ti velam. Dobro, hajde, eve ti slezi. Lele, nijedna čavka ne znaš da dovardiš pa ti prelete 10. Piš. Ha. Plu. Ke ti dadam da dovardiš nešto i dovardeno ke ti slezi vamo. Eve, svega slepo. Aj. Ušte ne je slezen. A bre, slezi, bre, pobrzo slezi. Lele, najdov jaz komu da dadam da dovardi. Pa ne li vide, čavka ti preleta. Čavka ti preleta. Sega nema predeno. Kolčiš da se napravi celo to. A ve, kako preleta, be. Kako preleta, be, prokleta celo vreme. Maftav i vika fiš, kako preleta. Što maftaš, maftaš? Sega ni za tebe gaći, ni za mene košula. Ete, takva ni bila srekjata. Najdov jaz komu da dam da dovardi. Sram da ti je. Demori. Oh, lele, bre, gospode, arno reko narodata, bre, reko uba ovaka. Kaj šo nema mački, glupcite horovija. Lele, mačka. Abe, što mi zboruvaš tu kad ti za mačka, bre? Muave, to beše za čavka da ne ti preleta, ne za mačka. Te viš ti za kakva mačka zboru? Mačka. Što je mačka? Ah, i taka, prijatelj, ti kažemo. Dva pati sakaše budala da me napravi. I te napravi, prijatelje, te napravi. Šom te kači na keramidi, te napravi. Samo ti smisla me. Ti smisla me ima da se češa tamo kaj što ne ja češa. Ba dijela će misliš, prijatelje. O tebe? O ti ništo nema da smisliš. Te znam jas. Ti da znaješ da misliš, ne ti odešeš od skina ti gaći. Tuku, prijatelje, sakaš li jas da ti pomognam te? Pomagaj, prijatelje, pomagaj. Pomagaj, duri me drži lutinata da i vratam i za gaćite, i za predenoto, i za nevareno, i za izgoreno, i za ona na geramidi šo me kači. Pomagaj. Ja se da stanem e? I popa će ti kažem što i kako. Ova rabota ima da napreme sa glam. Deliš? Samo će me slušaš meni. Samo tebe? Ajde. Samo tebe će te slušati. Da ti kažem šta. Ajde. Kaj nunko kvartalava iz kinata? Pa treba se ono objališta, bre, kaj nunko koga se odi. A bre, znam, ama, aj sija, ne biva da ne ojme. Nunko to ne pokani, će ispuštao duša, pa za posledno da ne vidi.
какви такви, чуй ме сега. За последно, за прво, јас да ти кажам, ваква не одам. Ете, не одам. И се враќам. Чекај, чекај, Амори, шо прај са така? Епе, добро, добро, еве тие, овие алиштава шо ти беа од мајка, ти си скина. Се скина. И от тие шо ми остај мене мајка ми, и тие ми си скина. И тие се скина, си скина. Не, ми се шо да правим. Абе, абе, таа пуста чапка, таа пуста чапка, таа да не долеташе, и таа да не прелета. Леле, не ми ја спомнувам. Леле, не докрече. Сега да не е. Леле, ко ќе ја фатам. Леле, ќе ја распорчам на четири пачиња, ќе ја распорчам. Таја е крива. Аз ја крива, не крива. Ајде, ајде. Буди први се, ајде. Ајде. Не! Олека, не ме влечи ко парка, от шо ме влечи? Ајде, буди пакире. Стой! Стой, не мрдай! Не мрдай! Не врти се! Не врти се, оти ставе, отепав на место. Оти, бре, човек, шо сме ти направиле, бе, човек, вака да не отепаш? Амо Исус, мори, реков! Реков, не врти се, оти живи ќе ме одерам! Леле! Шо, леле? Нема ни леле, ни меле! Сега ќе ви ги врзам очите, не врти се! Стой! Чеке прво тебе! Леле, оти бе човека ми шо ти направи пе вака да ни врзиш очите бре, оти! Сте сус, сус реков! Оти бе, оти бе, оти бе! Чека, ела да ти ги врзам и тебе очите бе! Леле! А, а тета, ај се, ај се, качувај се на дрво! Абе, како да се качам на... Ништо не гледам! Абе, оди право! Абе, ништо не гледам како! Абе, качувај се на дрво ти! Жива ќе те одерам, жива! Леле, абре, оти да ме одериш, бе човек, жива! Абе, помогни! Абре, леле! Качувај се на дрво! Ајде, полека! Опа, опа, опа! Качи! Леле, леле, домаќи! Ај се, се облекувај ако што да. Зајде! Како така, бе човек, па како да се облечам? Зар гола ќе седам тука? Што ќе речат луѓето ако ме видат, леле? Мори, сус, мори, реков, се облече ако што да не може да се качам горе, жива ќе те одерам, мори! Не, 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 никако да ме одериш сега, сега ќе се облечам, леле! Леле, леле, ништо не гледам, не можам. Леле, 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 сега. Абе ти, вади ги парите, вади ги парите, ајде. Од каде пари, бе? Ние немаме пари. Голи сме ко пиштоли, не ли гледаш? Абе, ако немате пари, тогаш имате нова облека. Абе, ние ни стара немаме, тој нова ми бара. Мори, како немате нова облека, мори? Таква куќа во селото што нема облека, нова нема. Ете, ние сме таква куќа, нема. И? Е, шо ме така, има да седиш горе на дрво, без кошула. Ле, шо ме снајде, господи. Абе, додека не ми дадиш нова кошула, нема да следиш од дрвото, разбра или не разбра? Домакине, домакине, ме слушаш? Абе, оди, укради од негде некоја кошула, оди! Нечам крадена, сакам твоја! Нова твоја! И па добро, добро, ки искам нова, ки искам нова! Само ти пушти ме од овде, пушти ме! Ќе ткаеш, а? Ветувам, ќе ткаам и денја и ноќ ако треба. Од разбој нема да станам. Колку дена ќе ткаеш? Три дни и три ноќи. Заколни се во чавката што ви прелета преку куќата дека ќе ткаеш. Откај знае овој за чавката? Откај знаеш бе ти за чавката? Дојде и ми кажа. Кој? Чавката? Чавката да е. Слушай, ако за три дена не ткаеш нова кошула, ќе дојде чавката и па ќе ми кажи и дури тоаш ќе те пуштам мислело да се шеташ угол кола, разбра? Разбра, ај се фрли кошулата. Сега, сега ќе фрлам, леле, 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 леле.